Прашуваме градоначалникот со што заслужија жителите на оваа општина во денешно време да бидат поврзани во светот преку едно тесно патче со огромни дупки на секои десетина метри и заради тоа секојдневно да губат време и да претрпуваат штети на своите возила. Како да станува збор за некој запустен дел од државата, а не за еден од најактивните производни региони во земјата. Со што заслужија овие трудолюбиви земјоделци кои произведуваат тони и тони храна, да им биде ускратено основното право да користат еден нормален пат во вообичаени стандарди? А овај протест не е партиски, овај протест е организиран од незадоволството на општина Кривогаштани, на жителите кои што не се задоволни затоа што патот е во лоша и катастрофална состојба. Бараме од градоначалникот Тони Затковски веднаш да се зафати со работа за регионалниот пат Кривогаштани – Војани да биде направен, затоа што е од општа цел и барање од сите граѓани на општината.